Стопанската комора на Македонија денеска презентираше две нови сертификатни марки. Станува збор за марки кои ќе обележат производите со македонско производство, односно македонски екстра квалитет и традиционален македонски квалитет. Производот, односно услугата, мора да има доминантно учество на македонски труд и материјали од најмалку 60 проценти. Производот треба да се карактеризира со добра функционалност, употребливост, современ дизајн, издржливост, да биде изработен од материјали со екстра квалитет, на пазарот треба да е присутен најмалку една година, а додека станува збор за производи, за баратели кои што бараат да се аплицира за традиционален македонски квалитет сертификатна марка, потребен е производот да се произведе според традиционална рецептура или традиционална постапка на производство. Со овие две марки се обезбедува промоција и презентација на домашните производи. Во постапката на издавање на овие сертификатни марки се вклучени транспарентни и на експертска основа поставени критериуми во доделувањето на нивното право за користење, но постојат и строго утврдени правила и процедури, а во процесот на проверка се вклучени експерти од различни области, како што се од областа на квалитетот, од областа на потеклото, дизајнот, маркетингот, од областа на исполнување на одредени стандарди. Од комората потенцираа дека со овие две сертификатни марки даваат директна поддршка на домашните производители, гарантирајќи го при тоа домашното потекло и квалитет. Воедно се дава придонес и во одржување и зголемување на домашното производство преку создавање посебен идентитет на македонските производи, како на странските, така и на домашниот пазар.